Паркови, подобрување на инфраструктурата, асфалтирање на улици, атмосферска канализација се дел од барањата на граѓаните до градоначалниците. Велат дека досега се задоволни од работата на првите луѓе на општините. Проектите што биле ветени полека се исполнуваат, но со финансиската помош што ќе добијат од извршната власт, сите проекти ќе бидат реализирани. Дали општините според вас треба да добиваат повеќе пари за да се развиваат? Да, точно, повеќе пари треба да има за да се развиваат. Еве, дорека вие би биле прашани, што вие би предложиле да се направи во една општина доколку имаат повеќе средства? Па се најубаво. Убави работи да прават. Све. Да. Паркови, зеленила, све што треба, нека прават. Граѓаните сакаат да имаат квалитетни патишта, повеќе зеленило и градишта и болници. Според мене да, треба добиваат општините затоа што да биде развојот, да биде глобален, да не биде само да се сконцентрира на едно место, како што се случи со Скопје, гледате дека. Скопје у ствари држава у мало или над држава некоја. Така да општините да имаат свое овакво буџет, мислам нормално од главниот буџет да добиваат. Средствата да бидат наменски за младите, ако треба да се направи некаков центар спортски, школите да се реновираат, условите да се поправат во школите, парковите малку да се дотераат, нормално инфраструктурата, улиците. Обштините во првата фаза ќе добијат близу 100 милиони евро од владата, со цел подобрување на животот на граѓаните на нивните обштини. Министерот за локална самоуправа Златко Перински предходно изјави дека 80 обштини поднеле 357 апликации за реализација на различни проекти за кои сметаа дека се потребни на граѓаните. Од следната година обштините ќе добијат нови 250 милиони евра, за кои ќе биде распишан нов повик за реализација на проекти.